Лицемерниот Христијан Мицковски и пратениците на ВМРО-ДПМНЕ денеска повторно, по кој знае кој пат, го бранеа осудениот криминалец во бегство Никола Груевски. Пратениците на ВМРО-ДПМНЕ во Комисијата за мандатно-имунитетни прашања не гласаа за одземање на мандатот на Никола Груевски. Се потврди, почитувани граѓани, она што ние цело време го говориме, дека Христијан Мицковски е само еден пион во рацете на побегнатиот криминалец Никола Груевски. Граѓаните видоа на дело. Мицковски и ВМРО-ДПМНЕ не си ги почитуваат ниту сопствените одлуки, а замислете, не поминаа ниту 24 часа. Ова покажува дека одлуките на Извршниот комитет на ВМРО-ДПМНЕ не се ништо друго, туку само лицемерни одлуки кои во суштина се сведуваат на лажни вести. Во намерата да го одбранат, пратениците на ВМРО-ДПМНЕ денеска тврдеа дека бегството на Никола Груевски од кривична одговорност требало да се смета за оправдано отсуство, замислете. Наместо да повикаат на правда и одслужување на казната затвор и да ги почитуваат и законите и Уставот на Република Северна Македонија. ВМРО-ДПМНЕ, наместо на интересите на граѓаните и интересите на државата, единствено е посветена и фокусирана на заштита на криминалот на Никола Груевски. Во ВМРО-ДПМНЕ нема ништо ново. Бегалецот Никола Груевски од Будимпешта ја контролира партијата, дава насоки и вистински управува со неа. На државата, почитувани граѓани, и е потребна конструктивна, стабилна опозиција, која ќе се натпреварува со идеи, проекти, концепти и ќе работи во интерес на граѓаните. Опозиција на која државните интереси ќе и бидат пред личните интереси, која ќе се бори за правда и правичност, а не да се стави во функција на одбрана на криминали. Заглавена во матрицата на Никола Груевски, ништо од тоа денес не е ВМРО-ДПМНЕ предводена од Христијан Мицковски. ВМРО-ДПМНЕ е полоша од кога било. Ги охрабруваме пратениците на ВМРО-ДПМНЕ добро да размислат, да се охрабрат и да се оградат од криминалната матрица на Никола Груевски и Христијан Мицковски и на пленарната седница која ни претстои да гласаат за одземање на мандатот на бегалецот Никола Груевски. Ви благодарам. Повелете прашање. Прашање надвор од оваа тема, до каде се преговорите со СДИ, дали сметате дека тоа што не е постигнат договор за СДИ може да влијае на извештајот на Европската комисија? И вие добро знаете дека денеска е објавен извештајот од Европската Унија. Сѐ уште, заради обврските кои ги имаме овде во Собранието, како пратенички состав го немаме разгледано. Го знаете принципиелниот став на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија и коалицијата, дека сме за донесување на Законот за јавното обвинителство. Од друга страна ги знаете и блокадите, и бариерите, и обидите кои што ги прави опозицијата со цел спречување, а со крајна цел амнестија на криминалите на претходниот режим, предводен од Никола Груевски. Еве, дополнително, ги охрабруваме од опозицијата да ја сватат суштината и важноста од донесувањето на Законот за јавното обвинителство и во рамки на разговорите на работните групи да престанат да бараат амнестија за криминалот и криминалците. Тие се црвени линии од кои што Социјалдемократскиот сојуз на Македонија нема намера да отстапи. Законите важат за сите подеднакво, без разлика дали некој е пратеник, политичар или било што. Тоа е принципиелен став на СДСМ, како таков и ќе опстои.